Генералка Викенд мора да прерасне во Генералка 365 дена, бидејќи кога ја штитиме природата, се штитиме и себе си, порача претседателката на државата Гордана Силјановска Давкова од аквадуктот во Скопје, каде што започна еколошката акција Генералка Викенд. Први настанале билките, па животните, па луѓето. Луѓето се однесуваат како натрапници во рајот. Тоа е факт. Ако не се смириме со природата, ќе се самоубиеме. Тоа е факт. Можеби е добро што почнувате одовде, ова е прекрасен еден аквадукт, замислете пред колку, пред 2000 години како е. Не, ова треба да биде парк, еве, градоначалникот е до мене. Значи, ние треба да си ја заштитиме природата, оти штитејќи ја неа, се штитиме себе си. Еколошката свест за подобра животна средина се гради од мали нозе. Учениците од основно и средно образование преку различни содржини и теми од наставните програми ќе се едуцираат повеќе околу еколошките предизвици и проблеми. Животна средина и особено ваквите културни споменици како што е аквадуктот заслужуваат почит и грижа. Ваквите акции во кои сите заеднички покажуваме иницијатива, волја и подготвеност за соработка треба да бидат дел од нашето секојдневие. На отпадот не му е место на улица или во природата. Кога образовниот систем има партнери како што се, на пример, Man and Mountain, и кога во ваква голема еколошка организација учествуваат и младите, се дава пример за тоа како треба да се едуцираат младите и како треба да бидеме одговорни кон природата и општеството. Генералка Викенд 2025 поддршка доби од градоначалници и организации. Над 200 волонтери беа вклучени во целата акција, каде што масовно чистеа и порачаа дека постојано ќе се борат за почиста средина. Се приклучи ЗЕЛС, односно локалната самоуправа, да помогне во овој процес. Мене ми е искрено жал што ова е една од позначајните локации културни во градот Скопје е во ваква состојба и се надевам дека наредната година во сосема ново руво, овде како што доликува, ќе можеме да го посетуваме ова во, како што кажа претседателката, во една нова парковска содржина. Амбасадорот на Австрија во државава Мартин Памер вели дека е среќен што акцијата Генералка Викенд се одвива неколку години и е спремен и тој да учествува во неа. Mislim da moramo biti svjesni da ovo je mnogo važno ne samo za vas, za nas kao ljude koji žive ovdje, nego isto za imidža zemlja i za turizam. Скопјани по социјалните мрежи постојано реагира дека Скопје досега не било во полоша состојба со отпадот. Улиците секојдневно се поплавени од ѓубре, главниот град се удави во смет и депонии заради неработењето на јавното комунално претпријатие и несоодветниот однос на градоначалничката Нела Арсовска.